Владата донесе одлука земјоделците да бидат обештетени од последиците на априлскиот мраз кој го уништи родот на овошките и родот во повеќе делови од државата. Тоа значи дека пет правни лица и четири физички лица кои што поднесоа барање во општината Карбинци, согласно записниците на Комисијата за процена на штети, ќе добијат обештетување од овие 5%. Се работи за периодот кога се случи оние измрзнувања на овошни насади. Вкупната сума која што државата кон општина Карбинци ќе ја исплати е 1 милион и 800 илјади денари. Кога ќе биде оваа исплата кон општината, општината во целост, според првичните овие документи, да ја изврши уплатата кон овие физички и правни лица. Катастрофални за овоштарите беа априлските мразеви во Пијанечко-Малешевскиот крај. Таму 100-процентно страдаа сливите и вишните. Си станува збор за поголема група на граѓани кои што има претрпена штета од самата состојба на страната, значи, минатиот месец. Ние како општина Драчево презедовме низа на мерки, од кои што сега последната е, сега во четврток, кога имаме и совет, ќе се донесе со одлука на совет формирање на две стручни комисии кои што ќе пристапат на лице место, на терен, ќе направат увид по веќе поднесените пријави од страна на нашите сограѓани и после тоа ќе биде изготвен елаборат кој што потоа ќе биде поднесен до официјалните служби кои што се и надлежни за понатамошно разгледување на самата ситуација.